Инспектори од Државниот санитарен и здравствен инспекторат и епидемиолози од Центарот за јавно здравје во Штип се уште го бараат виновникот што се хепатит С зарази 11 поранешни пациенти на Штипска ортопедија. Во понеделник ќе им стигне засилување од нивните колеги од Институтот за јавно здравје во Скопје. Заедно ќе треба да направат епидемиолошки анкети со сите поранешни пациенти кои од ледово се лекувале на ова одделение. Ке се испитуваат болни и здрави пациенти и оние кај кои има знаци на заболување и оние кај кои нема. Ако има потреба, ке се прават и дополнителни тестирања. Врз основа на тоа ке се направи аналитичка студија за да се каже со најголема веројатност што на вистина се случило и од каде е изворот на инфекцијата. Ние не можеме со сигурност да кажеме дали ќе го откриеме изворот, но ќе дадеме се од себе, бидејќи ова се случувало неколку месеци наназад, не од сега. И од Државниот здравствен и санитарен инспекторат чекаат сите институции да си ја завршат работата, за да излезат со конкретни насоки. По завршување на целокупниот инспекцијски и епидемиолошки надзор, надлежните институции ќе дадат подетална информација за случувањата во болницата. Иако првите случаи се пријавени кон крајот на јули, досега ниту една институција не успеа да го локира изворот. Единствено се утврди дека засега она што ги поврзува е нивниот престој на ортопедија. Епидемиолозите велат дека тешко може да се поврзат пациентите кои доаѓаат од различни градови, а има и мажи и жени на средна возраст, но и постари. Не биле подложени ниту на исти процедури, бидејќи некои биле оперирани, други не. По откривањето на случајот, раководството на клиничката болница во Штип на пресконференција изјави дека тие ги презеле сите заштитни мерки. Нивната комисија за интерхоспитални инфекции направила стерилизација, а тестирањата покажале дека ниту еден од вработените не бил носител на вирусот хепатит С.